На истинното име е неразделно повързано с подвисите и делата на пиринският цар Яне Сандански. Всекоя риче, всекоя чука зборува за херойското минато на македонският народ. Пирин и в антифашистската борба си остана верен на своят първоборец и ги прибра во своите скуто и борбените партизански отреди начело со първоборецот Никола Парапунов. Мелник. Град, осуден на смърт. Тоа е град на минатото. Денес той си живее само со своите урнатини. Во Мелник е и кутята на Яне Сандански. Банско. Во овој град беше штабот на Яне. Овде се роди израз на македонскиот поет и револуционер Никола Јонков Вапцаров. Кутята и мајката на поетот. Секоја година народот ја празнува годишнината од убиството на својот голем борец Јане Сандански. Во овој ден градоите и селата добиваат празничен изглед, а спроти денот насекаде се одржуваат свечени академии посветени на Јане Сандански. На свечената академија во Свети Врач за животот и борбата на Јане Сандански зборуваше народниот пратеник Иван Делев. Во македонското народно-слободително движење против Отоманското царство и големобугарските империалисти, Сандански се издигнува како идеолог и организатор на борбата. Тој е најсаклет непријател на врховизмот. На академијата се присутни и писателите од Народна република Македонија Славко Јаневски, Гого Ивановски и други. Се создават все потесни врски меѓу писателите и други културни работници од двата краја на Македонија, кои се јавуваат како вистински израз на општите услуги за поскорешно и целосно изградување на македонската национална култура. Крени се и колоните од луѓе, мажи и жени, стари и млади. Станува тврдина на слободарската македонска мисла. Еден од живите соборци на Јане им прикажува на писателите од Народна република Македонија за Роженскиот манастир и борбите на Јане. Огромна маса народ се стече на гробот на Сандански. Оптика се и делегатите од Народна република Македонија.
од името на Националниот совет на Отечествениот фронт на Народна република Бугарија зборуваше генерал-лейтнантот Фердинанд Хозовски. Народно собрание на Народна република Бугарија. Од името на Народна република Македонија зборуваше министерот на Народната просвета Димче Мире. Ние, со помоќте на другите братски југословенски народи, им соградивме најубав паметник на Гоце и Јане. Тој паметник се вика Народна република Македонија во рамките на Федеративна Народна република Југославија. Предавајќи ја штафетата од гробот на Јане за главниот град на Народна република Македонија, Скопје, Борис Аврамов рече: оваа штафета нека биде уште еден израз на длабока љубов, верба и решеност, достојно да го продолжиме и оствариме делото на нашиот загинал првоборец Јане Сандански. А нашата желба е обединувањето на македонскиот народ во рамките на Федеративна Народна република Југославија. И градовите во Пиринска Македонија. До вчера прогонувана и фалсификувана, денес македонската книга се разоткрива во сета своја убавина, станува верен изразител на народниот дух и народната култура. Ги држат по постојанна врска двата дела на Македонија. Преку нив се пласираат редовно 7000 броја пионерски весник, околу 2000 броја Нова Македонија, 3000 броја Млад борец, а за неполна година се продадени голем број книги. Младината, светот на македонскиот народ, пазејќи ги длабоко во своите срца борбените традиции на големите македонски револуционери Гоце и Јане, го собладуваат литературниот македонски јазик и ја учат својата историја. Чесно и со голема љубов ја исполнуваат својата задача. Тие даваат се од себе за да нашите браќа од Пиринска Македонија што поскоро го собладаат македонскиот литературен јазик. Чувствата на патриотизам кон народната македонска земја, кај трудбениците и народната интелигенција од Пиринска Македонија. По своите работилници, во голем број кружоци, тие го собладуваат мајчиниот јазик. На литературен македонски јазик.
културно собитие. Се отвори първият областен македонски театър. Битовата пиеса «Печалбари». Театърът я започна своята културна дейност. Тогаш за първ път от сцената се разнесе родният македонски сбор. Народ смело зачекори во мирната изградба, градейки го својот живот, својата национална култура.